кои го презеле мощно интересниот потват да подготват албум за Македонија, со цел да соберат средства за настраданите во Македонија за време на Илинденското востание. Пеју Јаворов, хајдушка песен. Ден денувам, пътища потайни, нощ нощувам, пътища незнајни. Нямам тато нито мама, тато да ругае, мама да ридае. Леле моја ти... Ден ли денам, кате некој таен. Ноć ли noćam, па те малку знаем. Немам татко ниту мајка, тате да ме кори, мама в жал да гори. Леле моја ти пирин планино, море црно цариградско вино. Враг со врагот, мера според мера. Благ со благи, вера зарад вера. Немам братец, ниту сестра, братец да ме фали, сестра да ме жали. Леле моја сабио што ме бодриш, море лута ракио од Одрин. Бог богува, горе нека бде. Цар царува, вечно царлиќе. Немам либе, првна љубов, мене да ме чека, жалби да ме пека. Леле моја огнебојна пушко, море тенка ти солунска друшко. Најсилен одглас Илинденското востание најде во уметничката поезија. Творби со илинденска тематика објавиле во 1903 и 1904 година следниве поети: францускиот пролетарски поет Кловис Иг, бугарските поети Пеју Јаворов и Иван Вазов, словенечкиот поет Антон Ашкерц, рускиот поет и публицист Весчи Олег, полскиот поет Јури Розентал, црногорскиот поет Мило Јовичич, англискиот поет Монтагју Ломакс, чешкиот поет и научник Јарослав Петербок, поетот од Македонија Нашку Лози, кој пишува на влашки, како и плејада други европски и југословенски автори на суптилниот поетски збор. Во творечкиот опус на овие поети, посветен на Илинден, во состојба сме да ја констатираме употребата на различни жанрови, и тоа од обичната песна до баладата и сонетот. Во овие творби, авторите главниот акцент го фрлаат врз робската положба на македонскиот човек, чијшто индивидуалитет не е изгубен, туку испакнува како заштитник на своите правдени. Затоа и кај поетите се јавува желбата да му помогнат, да му изразат братско сочувство и солидарност. Вещи Олег. Македонские слезы. О, македонец, ты мой брат, рыдаешь ты, зачем? Скажи, что гнездится в душе твоей, в твоем сердце что лежит? Пришелец от земли великой, привыкший быть лишь властелином, поймешь ли ты хоть мой язык? Стремлюсь к свободе, я, рабский сын. Ты вспомни нас на звучной... Македонче, ти мил мой брате, зошто си толку расплакан? Јад горчлив душа ли ти мати? Ко грудка в срце ли е збран? О, дојденче од друга страна, свикна да бидеш властелин. Јазикот, дали ми го свана? Слобода сакам, робски син. Глеј, крајов наш в пепел сиот е. Порој од крв, детски плач, ослушни. Јачи мајка клета врацена злостор владеач. Не смееме со трудот ние радост да збереме в срцата наши. Тиранот крвник коле, бие, жени и мајки и деца рој. Тргни по сиот тој крај мрачен, до лулка мајчина, до гласот што како пискот зловешт јачи и ваби смртен бој за спас. Песна за радост најпривлечна ти не ке слушнеш во овој крај. Една е нашата тема вечна. Ликот на смртта леден сјае. Спомни не ти на звучна лира и раскажи во крајот свој. Раскажи, македонците умираат чекајки помош, простум,
v boj. Овие песни за храбрите, главни актери се народните маси, востаничките борци и водачи. Преку нив се изразува ентузијазмот на востаничкиот чин, се прокламира целта на борбата, хероизмот на народот, неговата спремност на саможртва и несебична револуционерна етика. Во обележењето на приврзаноста кон делото на револуцијата се воспева и ликот на македонката, подвигот нејзин за исполнување долгот кон револуцијата. Во поетските творби честа тема се и масакрите над народот по задушеното востание. Тие се драматизирани и ефектно нагласени. За овие нечуени зверства над македонскиот народ се обвинува Европа и тоа се слеува во општиот протест кон целото човештво. Кон сето тоа се придружуваат повици и апели за хуманитарна акција. Поетската реч ја трогнува совеста за преземање на таков благороден чин. Кон овие апели е придружен и мотивот за бегалците, за кој директно се бара помош. Пејо Јаворов, Бежанци. Аз често виждам из градот по всеки път и кръстопът на Македонија чадата. Од старци чак до младенци, се нови гости, Ги гледам бежанци. често нив низ град. На секој пат и крстопат на Македонија чедата прогонети. Ги гледам стари, млади рој, се нови гости недоброј, па синоци на судби клети. Од имот сотрен в пламен зол, со спасен само живот гол доаѓаат, а бесни, али задрила кршат секој час, гори што столетен сон ги гали и ронат лисија меѓу нас. Глеј, мајка Рулче фанала, пред Божји храм застанала до грди Божјаци, зли голи. Темниот зинат неизин глоб, на ужас ја чиниш гроб. За милост таа пита, моли. Глеј, овде старец подгрбен го носи внукот неврестен. Поту ги врати се осевзира. Тој оди штуро стевезден и вечно треска зачуден што нигде место не го збира. На среде улица е мома. Цвет само останат на овој свет. Не знае каде ли да иде. Туку и својот фустан стар самовила е. Срна, жар. Без алче таа не ке биде. Постојано ги гледам јас, по дожд и ветер, снег и мраз. На клета мајка клети чеда, среде човечкиот волчки род, кај чекаат од празен свод милост и заштита од беда. За милост стојат, но да знам, Бог некој таму, семоќен сам, над себе дека е студен сведок. Ке викнев колку глас ми се гласи на кај тој темен семоќни кредок. О, Господе, тришт проклет да си. Вардар шуми, шуми, бучи, ке сам ту сред ночи, ке сам, куришче ме огрева. Шум, сиот Вардар јури Ковказ. О, кај сум ноќва јас. Кај сум, огништето ме грее и чиниш куршум снегот сее. Што? Жив сум. Куршум турски дал градиве в крв ги облеал. Еј, лута рана в гради, пече. Еј, крв од неа блика, тече. Бој беше крвав ноќва, знам. Да, се уште знам, паметам. И сето наше село Воган. Невестата ја закла поган. И Иванка,